треба да се направат измени во законот за азил и привремена заштита, вели заменик народниот правобранител Васка Байрамовска Мустафа. Таа изјави дека ја доставиле иницијативата до владата, бидејќи со сегашниот закон азилантите треба да чекаат 3 години за да добијат право на семејно обединување. Народниот правобранител очекува владата на Република Македонија како овластен предлагач на закони да ја прифати иницијативата со предлог закон за измена на законот за азил и привремена заштита, да го достави предлог законот до собранието на Република Македонија и истиот да влезе во собраниска процедура. Според Байрамовска, временото ограничување на семејното обединување на азилантите представува грубо кршење на директивата за право на семејно обединување на Европската унија. А новиот предлог закон е во согласност со началата на меѓународното бегалско право. За бегалската криза во Македонија заинтересирана е Европската асоцијација за локална демократија, која бара да им се укаже помош на локалните власти кои се соочуваат со бегалската криза. Ние сме тука заедно со нашите партнери од ЕУ и Југоисточна Европа да ги размениме искуствата и добрите практики. Ние сме собрани тука за да ја кренеме свеста за важноста на локалната власт за тоа како да се справат со ваков проблем. Министерката за локална самоуправа Ширете Лези изјави дека Македонија има потреба од поголема меѓународна помош за соочување со оваа криза. Имајќи ја предвид оваа голема криза со која се соочуваме, дури и ако таа е на глобално ниво, треба соопфатен пристап од сите меѓународни институции со цел да се спречат конфликтите и недоразбирањата и да се намали миграцијата. Македонија лани беше една од најпогодените земји од илегалните бегалци мигранти. Откако беа затворени границите, се намали приливот на мигранти. Во прифатниот центар во Гевгелија се уште има 130 бегалци, а во Табановце 120. Голем проблем е натаму со илегалните мигранти кои ја користат Балканската рута за да продолжат кон европските земји.